Е ново издание на Flash International. Ова се последните новости од светот. Министерот за надворешни работи на Уганда, Сем Кутеса, е избран за нов председател на Генералното собрание на Обединетите нации. Кутеса вети дека ќе продолжи да ги промовира родовата еднаквост и правата на жените, искоренување на сиромаштијата и борба против климатските промени. Тој не го постави прашањата за правата на хомосексуалците, поради што неговиот предходник, Бан Ки Мун, ја повика Уганда да го укине законот за наметнување остри казни за хомосексуалноста, предупредувајќи дека тоа би можело да ги поттикне предрасудите и да го охрабри вознемирувањето и насилството против оваа популација. 4 миротворци на Обединетите нации загинаа при експлозија на автомобил со бомбаш самоубиец во африканската држава Мали. Експлозијата се случила пред базата на Обединетите нации во градот Агелок, во која покрај загинатите се повредени и 10 други лица. Обединетите нации силно го осудија нападот, но најавија дека тоа нема да ги одврати од намерата да воспостават мир и стабилност во оваа африканска држава. Најмалку 10 бунтовници се убиени при напад со американско беспилотно летало во северозападна област во Пакистан, соопштија локалните власти. По само неколку часа од овој напад следел и втор напад во кој американското беспилотно летало убило најмалку 6 лица во истата област. Во Северен Вазиристан бунтовниците се собрале со цел да ги погребаат телата на загинатите од првиот напад и да трагаат по повредени, пренесува Франс Прес. Самопрогласената Украинска Луганска Народна Република побара признавање на нејзината независност од 15 држави и региони. Порака со овакво барање е пратена до Русија, Белорусија, Казахстан, Ерменија, Сирија, Венецуела, Куба, Кина, Никарагва, Србија, до Руските републики Ингушетија и Чеченија и до непризнаетите републики Јужна Осетија, Абхазија и Приднестровје. Во писмото што го упатил Врховниот Совет, односно парламентот, до овие држави се бара Луганската Народна Република да биде призната како суверена и независна држава. Светското првенство во фудбал кој започнува вечерва ќе се гледа и во Вселената на Меѓународната вселенска станица, соопшти НАСА. Надпреварот помеѓу Бразил и Хрватска, освен публиката на земјата, ќе го гледаат и астронаутите од САД, Рейд Вајсмен и Стив Свонсон и германецот Александар Герст. Тие ќе навиваат за своите репрезентации на оддалеченост од околу 370 км од земјата. Германија и САД ги одмерат силите на 26 јуни. Екипажот на Меѓународната вселенска станица испрати посебна видеопорака до земјата со која им посака среќа на сите тимови и играчи кои ќе заиграат во Бразил. Гледавте вести од светот. Останете на програмата, следуваат регионалните вести на ТВ Стар.